Девојки во Гостивар собирале лажни донации во име на Здружение за поддршка на деца болни од рак. За случајот алармираа од Здружението САНО, невладина организација насочена кон помош на родители и деца кои се лекуваат на хематоонколошкото одделение на Детската клиника во Скопје. Вчера им било јавено дека женски лица низ кафулиња во Гостивар, претставувајќи се како нивни волонтери, продаваат сликовници, наводно за да собираат пари за болните дечиња. Најостро демантираме дека наши волонтери продаваат било какви сликовници по кафулињата, не само во Гостивар, туку и во другите градови. Сметаме дека е тоа недостоинствен начин и дека не е начин воопшто да се помогне на децата кои боледуваат од оваа болест и во моментот се лекуваат на клиниката. Јас апелирам на сите граѓани на Гостивар да обрнат внимание, да не дозволат да се злоупотребуваат и нивните средства и нивната желба да се помогне на овие деца. Претседателката на Здружението вели дека случајот ќе го пријават до надлежните служби, штом ги добијат сликовниците за кои им е речено дека се продаваат со нивното име. Ние како здружение секако не забрануваме кој како сака може да работи, има институции кои треба да воведат ред во оваа држава. Но ние како здружение кое особено внимава на здравјето на тие деца, сметаме дека е ова недостоинствен начин да се заработува и да се прибираат наводно пари за децата од Детска клиника. Сликовниците кои наводно требало да послужат за хуманитарни цели, девојките ги продавале по цена од 100 и 150 денари.